Добар ден. На почеток сме на ново продолжение од Фактор здравје. Ве поканувам докрај да бидете со нас и секако првенствено во рубриката Истражувањата докажа. Во овие година и пол откога постои пандемијата со коронавирусот и заболувањето COVID-19, би рекол јасно и на сите прифатливо веќе ние како да го сочуваме физичкото здравје. Носењето маска, редовната хигиена и одржувањето на социјална дистанца се трите чекора, би рекол, или трите препораки кои што не штитат од евентуална зараза. Но она што не штити дополнително од овие мерки и на што треба сигурно да работиме во иднина е всушност менталното здравје и психата на секој човек. Би рекол дека не постои начин или магично стапче од каде да ја црпиме енергијата и мерките како да го контролираме стресот, стравот, анксиозноста, односно вознемиреността и другите состојби кои што се повеќе за жал се во пораст кај нас и во светот. Токму затоа денеска во Фактор здравје преку прашањата и темата ќе ви дадеме препораки како тоа да го направите со посебен акцент, би рекол, на училишната возраст и пред се факултетските образованите лица или идните академски граѓани на државава кои што како што се препораките и плановите од есен би требало да се вратат во своите школски клупи. Еве ги деталите во однос на представувањето на гостинката. Сето ова што на почеток го споменав, го сублимиравме во темата насловена стравови поврзани со COVID-19. Оваа тема преку своето богато научно и предсе практично искуство ќе ви ја представиме преку разговорот со професор доктор Ана Фрицханд, која што е психолог од Институтот за психологија при Филозофскиот факултет во Скопје, кој што пак е дел од Универзитетот Свети Кирил и Методи исто така во Скопје. Професорке, добар ден и многу ви благодарам јавно предсе што сте во Фактор здравје. Како сте? Добар ден, ви благодарам на поканата, па во телевизија 24 секогаш многу пријатно се чувствувам. Да, благодарам што во име на вашата институција сте тука и денеска ќе зборуваме токму на оваа актуелна тема. Предлагам да ги видиме блокот реклами и пауза по која што ве поканувам и вие да останете до кресо Фактор здравје и секако доколку имате прашања слободно да ни се јавите. Ве поздравувам уште еднаш и ве поканувам докрај да бидете со Фактор здравје. Денешната тема подсетуваме стравови во услови на COVID-19. Ако на оваа тема и вие сте добро дојдени да дискутирате и со ваши прашања, секако да ја збогатите на 609-1924 и 609-1925. Професор доктор Ана Фрицханд, психолог од Институтот за психологија при Филозофскиот факултет во Скопје, е денешна ваша и моја гостинка во Фактор здравје. Професорке, пред конкретно да се осврнеме на темата, убаво е од ваш аспект да ги несете пред се оние научни факти и собствено гледиште што стравот пред се представува и колку тој е оправдан во овие услови на COVID-19. Така, видете, стравот е една од најосновните емоции, она која меѓу првите се развива, затоа што кога ќе се роди детето не се раѓа со цел спектар на емоции, туку тие одат една по една. И веќе во втората половина на првата година децата многу добро успева да го препознаат стравот манифестиран како израз на лице и да изреагираат соодветно на тоа, така што стравот е во еден на еден начин механизам на преживување, дури значи не постои живо суштество не само меѓу луѓето, туку и меѓу животните кои не чувствува страв. И посебно стравот се јавува тогаш кога сме соочени со нешто што го читаме, го препознаваме како загрозување на нашата безбедност, сигурност, може би живот и така натаму. И токму затоа стравот е една од емоциите која беше прва очекувана да се јави кога се соочивме со пандемијата, заедно со неизвестноста. И психолозите, колегите, психијатри, практично бевме многу свесни дека тоа ќе биде првата емоција со која ќе се соочиме помеѓу масовната популација, значи кај луѓето, и токму од тука многу брзо изреагира и комората на психолози, и клиниката за психијатрија, универзитетската клиника за психијатрија, со отварање на бесплатни телефонски линии, значи достапност 24/7 за сите оние на кои што им беше потребен разговор, насока во смисла на совет или како да се справат со целата таа ситуација. Значи, многу очекувана
и разбирлива емоција која ја се јави на самиот почеток и се уште ева ја следи целата оваа пандемија. Да, интензитетот би рекол не е опаднат, уште повеќе што се соочуваме со невидлив пријател, значи физички не може да го видиме. Да, тој невидлив непријател ја практично ја зголемува неизвестноста и го засилува тоа чувство на страв кое е очекувано. Она што го видовме како проблем нели во пракса, во однесувањето кај одредени поединци, беше стравот до ниво на паника. И сега, значи, стравот е разбирлив, очекуван и многу пати добредојден, затоа што тој не предупредува, нели, дека треба да изреагираме, може би, на одреден начин, превентивно, за да се заштитиме. Меѓутоа, кога стравот ќе прерасне во паника, тогаш веќе тоа не прави нефункционални. Значи, стравот до известна мера е многу прифатлив и очекуван и потребен. Меѓутоа, над тоа, кога веќе ќе прерасне во паника, не прави нефункционални, затоа што во такви ситуации, во таква состојба, всушност, не размислуваме рационално, не размислуваме логички и тогаш често пати знаеме да направиме погрешен потек, погрешна одлука да донесеме, грешиме во однесувањето и затоа паниката е веќе проблем. А стравот сам по себе како емоција е сосема оправдан. Да. И одно што е важно да се земе во предвид во овие услови на пандемија, бидејќи зборуваме за тие стравови, кои лица се најпогодени, условно кажано, еве, работите вие и научна и апликативна дејност, па и вие во крајна линија како личност, како пред се професионалец, сигурно имате страв. Секој се плаши. Значи, дали имате диплома од психологија, од психијатрија или не имате диплома, друго. Да, едноставно стравот е тука. Прашањето е сега како добро го менаджираме и колку добро се справуваме со него, го канализираме. Значи, да останеме, најважно и кога го чувствуваме стравот, сепак да останеме прибрани и функционални, нели? За да не насочи како што треба, не да не изблокира панично. И сега, што покаже и праксата истражувањата, дека стравот не во пандемијава конкретно не се јави само кај оние кои беа декларирани како ризични групи на население, туку ги засегна физички аспект, нели, проблеми со физичкото здравје. Точно. Ги засегна сите возрастни групи. И децата, и адолесцентите, и возрастните луѓе, и лицата во трета и четврта доба. Така што практично немаше тука некоја селективност од аспект на тоа дека едниве се плашат повеќе од другите. Разликите се во тоа од што, нели, е стравот. Може би кај децата страв дека ќе им почине некој близок, затоа што може би веќе посведочили или слушнале информација, вестите се секаде околу нас, дека од ова се умира, така, да, ако се може да се почине, ако се заболи. Кај може би она малку повозрастна популација, стравот од самото заболување, затоа што оно што го гледаме медицината, тоа секојдневно го покажува, не сите исто се справуваат и кога ќе се заразат. Значи, кај децата тоа некако многу полесно може би поминува, отколку кај повозрастните поединци. Така што стравот го регистриравме дефинитивно кај сите возрастни групи. Но насоката на стравот, значи од што всушност и изворот, нели, што е тоа што ги плаши, беше различен. Но никој не остана имун. И на стравот, и на вознемиреността, заради целата оваа неизвестност, бидејќи сведочиме дека практично вирус како вирус не е нов, меѓутоа сите овие негови мутации, како се решава, како се справува здравствените системи ширум светот, оти пандемија, значи не е нешто што нас локално ни се случува, туку цел свет е засегнат и секој се снаоѓа и се бори како систем најдобро што може, така, за да практично што полесно се справи со последиците и што полесно помине низ целиот овој предизвик. И кога гледате дека нешто допрва се истражува, така вод се решава, немаме готов рецепт, еве направете го ова и ова. Дали некои студии кои што ќе потврдат дека е тоа така? Тогаш едноставно неизвестноста е, нели, тука, сега ја гледаме цел свет е во неизвестност. Колку ќе трае, како ќе трае, како ќе се заврши, како ќе се реши. Сега веќе имаме после година и пол многу повеќе сознанија и истражувања и протоколи од она што го имавме на самиот почеток, меѓутоа таа неизвестност дефинитивно дека прво што ќе иницира како емоција е стравот и
е вознемиреността како емоционална состојба. И колку подолго трае неизвестноста, толку е таа поштетна. Бидејќи ја споменавте токму таа штетност, како тоа влијае ако физичкото здравје и она што медицината базирана на докази го тврди, знаеме луѓето со коморбидитети или пропратни заболувања секако дека се пофрагилни или се во повеќе поголем ризик во однос на заболување, но како влијае токму оваа пандемија на менталното здравје? Ако земеме само во предвид еве стравовите, да зборуваме за пандемија, но оние другите стравови се секако присутни кои што постоеле претходно. Точно, видете, истото тоа го покажи и праксата истражувањата, дека поединците, сега не зборувам конкретно за одредена возраст, туку генерално поединците кои и пред да се случи оваа пандемија се соочуваа на личен план со предизвици пред менталното здравје, тие потешко се справуваат во пандемијата со целата таа нивна нели состојба, затоа што пандемијата практично дојде како еден вид на бустер, нели ги засили само сите тие ги поттикна, да. Симптоми, состојби со кои некој веќе претходно се соочувал. Така што кај нив велам се засилија, нели, и можеби дополнително се докомплицира состојбата, без оглед на возраста, нели, и кај децата и кај возрастните. Но мора да имаме предвид една многу важна работа, дека постојат големи индивидуални разлики. Не само видливо во пандемијата, туку генерално. Затоа кој како се справува кога е исплашен, така? Кога ќе се најде во ситуација која, да, во која се соочува со нешто што го плаши. И сите поединци се различно отпорни, или ние велиме стручно различно резилиентни. Така што и тоа го посведочивме и сега. Не секој е подеднакво засегнат од пандемијата. Че имате тука цел спектар на различни реакции. Од поединци кои стана крајно нефункционални, поради паника, нели, интензивен страф, влета можеби во анксиозно депресивна состојба и слично, или во почна да добиваат панични напади, до поединци кои практично помина и се уште поминуваат пандемијата онака. Мислам, сосема... Релаксирано можеби, да. Па еве, да не е релаксирано, ама функционално, така, го прифатија добро, изменети се условите, се случува тоа што се случува. И се прилагодуваат. Да, побрзо се прилагодуваат, поотпорни се и едноставно функционираат и во ваквото секојдневие кое практично не ни е типично и не ни е познато и нели сите очекуваме што е можно побрзо да се вратиме нели на она што ни е добро познато и како би требало да биде. Да. Се извинувам што ќе ве прекинам за момент, имаме некого на линија. Добар ден. Добар ден. Добро дојдовте, господине. Кое е вашето прашање? Ало, моје прашање работи еве во врска со стравот од COVID-19. Добро. Речиме страв постојало од се. Например, јас сум еден од тие што многу имам страф од ова од ковидов. Што значи дека мислам дека појче ми е страф него да ме свети еве мечка во планина, си мислам ќе помини, ќе замини, а пандемијава мое мислење дека ќе остане на земјината топка цел живот од кој започна и понатаму. Што значи како невидлив непријател или таков непријател кој што е опасен по животот, што значи дека јас го замислувам, значи не знам, не можам да го сватам и толку многу ми е страф што јас маска ќе носам и кој ќе последен бидам во светот уште ќе носам маска и на отворено. Што значи се што ќе купам од самопослуга од Тинекс, лебот е завиткан во целофан, меѓуто целофанот ако го фајчам, со раце одма се мијам, лебот го вадам полека од натресната страна, мислејќи дека е побезбедна, и го клавам во чист најлон, не започнат воопшто, и така го чувам, и така го вадам. Рацете ги мијам, се што ќе пофатам дома, се, чаша што ќе пофатам, рацете па ги мијам. Да. Без разлика. Од тој пусти страв, дали без разлика, дали ќе бидам или нема да бидам, меѓуто, што знам, ете, постои некој голем страф, да. И плюс то многу е пратам и докториве што кажува, и кажува, јас сум опериран од срцето, не ми е страф од то
ако добијам пак инфаркт, имам ми тромб во срцето, ако се откачи и ако починам. Него, меѓуто, страшно е што кажува докторите дека, за жал, некој ме слуша и болно е, дека била многу, не била, јас знам како е, и сум имал и напади на паника, јас сам се излечив што тоа. Да, благодарам за вашето искуство што го споделивте и за она што како прашање го поставивте и лична пред се констатација. Кој е коментарот, професорке? Оправдан ли овој страв е господинот? Знаете како, стравот може да извира и од реална нели, опасност, закане, така и од замислена. Во случајов, ние се соочуваме со така реална една закана, по општото генерално или здравје и секако индивидуално здравје. И од тука, велам, секој се плаши, интензитетот на страв е различен. И еве како што слуштовме кај господинот, секој наоѓа некаков начин да остане функционален така, да се справи со таа емоција и со целата состојба. Па, не знам, некои се информираат максимално за да ги преземат сите можни чекори како да се одржи чистотата, да се дезинфицира сето тоа, нели, за да се намали ризикот потполно, да, еве, но тоа носење на маска и така натаму. Значи, максимално одговорно се однесуваат не само во однос на почитувањето на општите препораки, туку и заради здравјето на тие што се околу нив и за личното здравје. И јас би рекла дека сето она што би му помогнало на било кого или на поединецот, генерално зборувам, да се справи со стравот, така да му олесни, може да биде прифатливо до оној степен додека не се претвори во нешто што толку многу би ви одземало време, енергија, внимание, толку би ве преокупирало да практично ве направи самата таа процедура на справување со стравот и релаксирање од стравот да ве направи нефункционални. Ако да речеме во текот на денот, јас размислувам само на тоа како да ги дезинфицирам нештата, рацете, да не допрам ништо како така натаму. Како да ја носи маската, да, рече господинот, не ли би ја носел до крај на животот? Така, и тоа е негов личен избор. Да. Ако тоа го прави, нели, да се чувствува порелаксиран, тогаш е оправдано, за него значи. тоа е сосема во ред. Но сакам да кажам, сите тие нешта кои што ги преземаме, да имаат граница, нели, да затоа што границата знае да биде прилично тенка, до каде рационално се справуваме, од каде веќе почнуваме да правиме работи кои се ирационални, само ние трошат енергијата, не придонесуваат кон тоа да се подобри, да речеме, хигиената или нашата лична заштита и така натаму. Сигурно, благодарам за овој коментар. Имаме уште едно јавување. Добар ден. Ало, добар ден. Добро дојдовте и вие, господјо, ве слушаме. Поздрав до емисијата. Имам едно прашање до гостинката. Да. Значи, јас во врска со ковидов, можда баш не е то, толку, мислам, поврзано, ма е поврзано. Значи, јас прележав короната, ја примив првата доза на вакцина со Pfizer, ама многу лошо поминав, значи, имав многу нус појави. А треба да се ревакцинирам сега, и дали да одам, а имам страф, например, еве имам страф да ја примам, пошто многу нус појави ми се појавија. Дали треба да ја примам, пошто имам прележано и една доза сум вакцинирана или не, и со страф, например, би одела, ако би одела. Да, благодарам и за вашиот коментар. Ова не го допревме, но убаво прашање. Да, да. Знаете како, мислам дека во случајов најдобро би било да се консултира, бидејќи јас не сум лекар, јас сум психолог, да се господијата да се консултира со матичниот лекар, со, значи, лекар е наостанно кој што по протокол би требало, нели, да ја прими вакцината, така, втората да, доза. Кои работат, нели, на оваа проблематика и, нели, да се следат протоколите, затоа што самата информираност, нели, дека едно е по протокол, меѓутоа, или што може да се очекува и како да се очекува. Знаете, кога сме информирани, тогаш и стравот се намалува, затоа што кога немаме доволно информации, тогаш таа неизвестност и нелагодност се зголемуваат. И токму еден од начините како да се бориме со стравот е да бидеме доволно информирани, ама да не бидеме па премногу информирани, на што мислам тука, толку многу информации излегуваат се уште и од самиот почеток на пандемијата, некои проверени, некои непроверени.
разговорени, па некои велат лажни вести и така натаму, што практично човек може да влета во една состојба на програмирана конфузија, кога веќе не знаете во што да верувате, што е точно, што не е точно, така што јас апелирам да се следат на вистина само проверени, точни, релевантни изворни информации и да се практично да бидеме доволно информирани, меѓутоа да се задржи тој критички став кон сето тоа што го слушаме и да ни помогне да ги селектираме нели информациите во што ќе веруваме, а што ќе оставиме да помине како ете како само информација. Да, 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 да. Но во случајов навистина сметам дека госпоѓата треба да се консултира со својот матичен лекар, нели, да се следат тие протоколи кои лекарите ги поставиле во случајов кога се вакцините значи, во прашање. Да, конкретно од што би се, да. Ако би било, нели, што би да, било, да, кога да. Би и било. И секој различно реагира. Да. Сега, пак ја речам, не сум лекар, но она што можеме да слушаме, дека секој различно може да реагира на вакцината. Така да. Што, апсолутно, препорачувам да се следи целата ситуација кај госпоѓата со соматичниот лекар. Да. Ви благодарам, професорке, за овој прв дел од разговорот. Следува втората пауза за реклами, по која што ве поканувам да останете докрај со Фактор Здравје. Ве поканувам и натаму, секако на 609-1925 и 609-1924, доколку имате интерес, слободно да се јавите во Фактор Здравје и да дадете придонес кон денешната тема «Стравови во услови на COVID-19». Подсетувам, моја и ваша преце гостинка преку ТВ екраните е професор доктор Ана Фрицкант, психолог од Институтот за психологија при Филозофскиот факултет во Скопје, кој што е дел од Универзитетот Свети Кирил и Методи, исто така од Скопје. Она што сакам да дадам аспект, професорке, е всушност она што и на почеток го споменав, учениците, оние во основните и средните училишта и вашиот фах, односно вашите идни колеги, академските граѓани, се очекува веќе од оваа есен да се вратат во училишните клупи. Со какви стравови постои ли, еве, условно кажано, страв кај вашите студенти, бидејќи, реков и ќе подсетам, работите и научна и апликативна дејност? Така, па јас, знаете како, мислам дека едва и чекаат да се вратат генерално земено, така, назад за да се врати тоа дружење, да се видат едноставно, бидејќи конкретно еве на кај нас наставата на факултет до сега течеше онлайн цело време и тоа е еден сосема друг тип на работа, е друг тип на интеракција, комуницирање и слично. Нешто што едноставно моравме да го направиме, затоа што не сите студенти живеат во Скопје, имаат услови да патуваат, за да, нели, секој ден за да бидат практично присутни на настава. Едно време, нели, студентските домови беа затворени. Едноставно ова беше некако решение кое беше потребно и прифатливо за сите. По мене мислам дека едва и чекаат, не само студентите, туку и средношколците и овие од планинските одделенија во основно училиште да се вратат назад. Меѓутоа, она што секако треба да бидеме подготвени дека може да не се случи, дека ќе се некои од нив ќе се соочат со различни стравови. Сега тука во голема мера влијае самата возраст. Да речеме кај малите деца овие кои што се во предучилишна возраст, па и почетните евентуално одделенија во основното образование, тие и одеа, да. Кај нив освен ако некоја одредна причина не биле дома цело време. Во такви случаи, ако не биле дома цело време, значи не посетувале онлайн, тогаш, односно посетувале онлайн, сакам да кажам, значи кај нив може да се јави, кај некој од нив возобновена сепарационна анксиозна, затоа што се навикнале веќе година и пол да се постојано дома со родителите или доминантно дома со родителите. И целото внимание е сигурно насочено внимание на нив. Внимание е тоа, да, чувството на сигурност, безбедност, заштитени сме, дома сме, така и слично. И сега наеднаш треба да се вратат назад, да се одвојат од родителите и практично може да се случи, тоа го посочуваат колегите практичари и широм светот, значи не само кај нас, дека може да се случи практично да се врати таа сепарационна анксиозност, значи страфот од одделување од родителите. И меѓутоа јас не очекам дека тоа ќе биде кај голем број деца, може би кај некои деца на таа возраст, може да се очекува. Од друга страна, кај адолесцентите, во период на адолесценција,
врсниците ви се доминантна група за социализација. Сега, или за идентификација, дружањата, сигурно, да. Дружањата, квалитетот на другарството, каков бил онлайн, каков ќе биде сега, значи може да биде засегнат, па потоа тука може да се очекува кај одредени адолесценти страф од тоа, како ќе се вратам назад во групата, се зависи од тоа како предходно функционирале, така, иако ние сведочевме дека тие и се дружеа, така, наоѓаа начини како да се видат физички, дури кога наставата им беше комплетно, нели, префрлена онлайн. Но, велам, зависно од возраста може да очекуваме и различни извори на тој страф, но јас сепак сакам да верувам, да одиме позитивно, дека тоа нема да биде присутно. Или нема доминантно да биде. Да, нема да биде доминантно присутно, дека сепак ќе бидат водени од таа желба да се видат и дека сето тоа добро ќе помине. Индивидуални случаи секогаш ќе има тоа, да. Апсолутно, да. Да, имаме уште две јавувања во овој следен блок. Добар ден до првото јавување. Ало, добар ден. Добро дојдовте, госпоѓо Славица. Вака, господине, голем поздрав до вас, добар, до гостинката, благодарам. Значи прекрасно. Овој, мислим, за стравот, ја мислим дека нема човек што не се плаши, а за разлика од господинот, нели што, мислим, стар човек што се плаши, ја уопште не се плашим. Ја короната толку лесно помина, оден пут само знаеше дека има корона, изгуби и тој мирис, али не сам знала дека е корона. Нели, отиде е позитивна, добро, у реду, полиција врта тамо, вамо, да не искачам, ја уопште не се плашим. Ама после друго ми се искомплицира, ајде и операција, ајде и тој помина. Еве сега, добра сам, мислим, уопште не се плашим што ќе ми се деси, зашто више никој не знаемо што не чека у животот. Еве сега иде друг бран, но овој ми смета, искочим на улица, ја као будала сам турила маска, никој не носи маска. Оно вручина, ама ја не смеем да го тргне маската, не од што се плашим од короната, но од пршина, нели, автобуси поминат, коли тамо, вамо, и за тој си го носи маската, многу ми делуе. И за тој сакам да прашам гостинката, уопште не се плашим, дали е тоа добро или не е добро. Поздрав и убав да се Убав ден, Славица, и секој добро ви посакувам и повторно да ни се јавите. И уште едно јавување имаме. Добар ден. Добар ден. Добро дојдовте и вие. Ве слушаме со прашањето. Поздрав до вас. Поздрав и до вас. Па, јас слушав гостинката, али мислам дека малку треба да му дава повеќе кораш на тие луѓе што се плашат, а не да му кажува вас дека матичниот. Матичниот што ќе му кажи? Добро. Ништо, матичниот не може, тој е надлежен за вакцината или за короната. Значи треба да му како психолог или психијатар да му дај кораш да не се плашат, да се чуваат во самерките, а вака му ги води ке матичниот. Значи не е тоа решение, што ќе му кажи матичниот. Да не се плашат, да се ги чуваат мерките за заштита и толку. Да, благодарам за вашата сугестија и вашето мислење. Сакате прво на господјата, дали е нормално да не се плаши, да, човек? Знаете како? Убава контрадикторност, да. Сите се плашат. Мислам, тоа е општо присутно кај сите нас. Значи, реков, една од првите емоции која се јавува и сосема прифатлива и разбирлива. И таа стои тука, да. И сега, кога не се плашиме или во случајов зошто не се плашиме. Оно што го реков исто така. Во конкретниот случај, се зависи како му приоѓаме, нели, на животот. Знаеме, свесни сме дека не можеме се да контролираме. Можеме да контролираме одредени нешто што не се случуваат, не можеме да контролираме се. И сега, во таква ситуација, што можеме да направиме, што зависи од нас, да бидеме добро информирани, да ги преземеме сите мерки за лична заштита и може би да се надеваме на најдоброто. И во таква ситуација се намалува стравот. Тоа е на што го објаснував и во почетокот. И токму затоа господјети вели не се плаша, нели, во конкретниот случај. Значи, можеме да зборуваме во конкретниот случај дека не се плаши, бидејќи еве веќе го прележала и така натаму. Така што стравот постои. Значи, тоа не можеме да го негираме. Кај секој човек се плаши. Колку интензивно се плашиме или може да речеме интензитетот е толку низок да го тоа квалификуваме како дека не се плашиме, тоа е веќе од индивидуалниот период, отпорноста, сето тоа што го зборував, нели, да не се повторувам во интерес на времето. Ова што господинот сега го прокоментира. И ако дозволите, извинете што ве прекинувам, кога да се јават еве конкретно на психолог и психијатар, бидејќи чинам дека многу луѓе имаат се уште стигма и се плашат или имаат предрасуди, апропо на што го спомена, одат кај матичниот кој што условно нема да им даде помош, како што тврди господинот. Вака сега да разграничиме две работи. Кога јас реков дека господијата треба да го консултира матичниот лекар,
Тоа беше во насока на нејзиното прашање дали да одам да се да примам втора доза. Значи, моје како психолог не е да кажам дали треба или не треба да прими втора доза. Значи, моето насочување кон матичниот лекар беше во таа насока. Во однос на справувањето со стравот постојат различни механизми и тука да, господинот посочи, нели, да, доколку ги почитуваме мерките за лична заштита, веќе по не знам кој пат го повторувам истото, стравот би требало да се намалува, затоа што знаеме дека сме преземале се што можеме, што зависи од нас, за да ризикот од заразување го сведеме на минимум. Значи, тоа е тоа. Докаде можеме ние да контролираме, така, за да со самото тоа бидеме и пофункционални, односно да се справиме што е можно подобро со ситуација која, велам, е очекувано да луѓето ги плаши и повторно тука постојат индивидуални разлики. Ниту реков дека сите ќе влетаме во паника, ниту дека ќе бидеме сите многу комотни. Значи, индивидуално различно реагираат сите. Некој на вистина многу се плаши, некој прилично малку се плаши. И тука веќе, велам, постојат различни начини и тоа исто така го спомнав. Тоа што го правиме и ни помага да бидеме функционални и помалку да се плашиме, е во ред да продолжиме да го правиме. Дали тоа ќе значи носење маска секаде, дали тоа ќе значи да ги миеме рацете секогаш после нешто што ќе донесеме од надвор и така натаму, нели, тоа е веќе на индивидуален план, нели, на кого што или да побарат, нели, термин кај вас, психолозите, психотерапија. Абсолютно, да, или... да, видете, ако тоа е оно што и функционираше со, нели, отворените линии, се уште функционира. Во моментот кога, например, ќе почувствувам дека веќе самата не можам да си помогнам во смисла на тоа дека сум ги исцрпела сите начини, механизми, како да помалку се плашам и да бидам пофункционална, тогаш апсолутно тука се на располагање да овај стручните лица, психолозите, психијатрите кои еве до сега видовме и гледаме дека на тие телефонски линии беа 24/7 достапни од една страна, од друга страна индивидуална посета, нели, закажување, разговор со стручно лице секогаш опција. Сигурно, и веќе тоа е вратено во нормално. Да, да. Да ги слушнеме уште последните две јавувања денес во Фактор Здравје. Добар ден. Ало, дали сте на линија? Добар ден. Ало, добар ден. Да, ве слушаме одлично, господине. Кој е вашето прашање? Да. Докторката, она е психијатр, така? Психолог. Психолог, да, да. Да. Претходната разка века дека не се плашува мен. Јас преживеав којот во... и това во страшни маки. Добра. И немам јас страх, вопште немам. Али, и да си само в себе, и мојата матиша ми закаже на психолог долам. Ја денес ќе им закажам. Значи, си ствара сам по себе, немам сон. Не сум спија два месеца веќе. Не спијам. Значи, си има последици, што се враќат. Не е страх. Јас не сум човек што се бои, но самата бојка ти носи тоа да ти психички мислиш само на неја и ти одзема другото внимание. Да, благодарам. Дали, така, само... Да, ви благодарам. Многу ви посакувам побрзо окрепнување и пред се ментално заздравување во однос на ова што сте го преживеали, да не се повтори. И последното јавување, дали го имаме на линија? Добар ден. Добар ден. Кој е вашето прашање, господине? Се извинувам, се јавам повтор, па само кратко. Да. Докторката рече дека има луѓе што ич не се плаша. Јас имам еден пријател овдеки во градов, никогаш не носеше маска, стално му велев: „Еј, клај маска, або оди, Господ умот ти го зела, бе, клај маска, Господ умот, може ме слуша, невестата него, между ми го знај гласо“, и човекот си отиде на 50 години. Значи, никогаш маска не кладе. Значи, сакам да кажам, реков дека цел живот е носам маска, меѓуто, стравот, има една изрека, стравот го чува човекот. Да. Човекот треба да има страв. Благодарам уште еднаш, господини, ви посакувам секое добро. Имате ли коментар за првиот или вториот, господин? Да, интересни коментари. Да, знаете како, мислам, повторно ќе речам. Не постои човек што не се плаши. Со различен интензитет реагираме и се плашиме. И во случајот стравот е очекуван и разбирлив.
Значи, не е срамота да кажам дека да, исплашена сум, затоа што не знам со што се соочувам. Суштината е како ќе се справам со тој страв. Значи, да не влетам во состојба на паника, да останам функционална, бидејќи ако влетам во паника, тоа само ќе ми штети. Нема да можам да си помогнам никако. А степенот до кој оваа пандемија и конкретната болест предизвикува страв кај луѓето е различен. Затоа што сите сме различни. Да. Значи, не можеме да кажеме ова е подобра, ова е полоша реакција. Значи, апсолутно нагласувам. Сосема е во ред и разбирливо да се човек да се исплаши или да се плаши во оваа ситуација. Да. Но потребно е да се следат пред се лекарите, значи стручните мислења, затоа што овде имаме еден прво од физички, физиолошки аспект проблем или здравствен проблем, кој секако дека задери во менталното здравје и точно е дека очигледно следниот бран може би на зголемен број на предизвици ќе биде во доменот на менталното здравје заради изменетиви услови во кои што живееме година и пол и различните лични искуства, така еве слушаме и се уште слушаме, различни лични искуства од блиски луѓе, познати и така натаму. Да. Еве предпоследниот гледач спомена пореметување на сонот, инсомнијата која што сигурно како симптом не ја споменавме, но очигледна е, да. Значи, повторно ќе кажам, многу е различно кај некого. Се јавува таа инсумнија, кај некого се јавува паника, кај некого се приоѓа многу така, нели, рационално со студена глава и едноставно во чекор ги решава работите, вот. Различни сме. Ни помина времето, многу ви благодарам, многу брзо. Благодарам што бевте гостинка во Фактор Здрави. Убаво лето и ве чекаме од десен повторно да ни бидете дел од емисијата. Ви благодарам. Ми беше задоволство. Професор доктор Ана Фрицкан, психолог, беше денешна гостинка во Фактор Здравје. Ви благодарам и на вашата соработка и внимание и поздрав до утре во 10 часот и 15 минути. Пријатно.